ВМРО-ДПМНЕ секогаш ги застапува интересите на граѓаните и е конструктивна кога се работи за потреби и барања со цел подобрување на секојдневното живеење на жителите на општина Гази Баба. Во оваа насока, сакаме уште еднаш да го повикаме градоначалникот Борче Георгиевски веднаш да отпочне со изградба на градинката во населено место Стајковци. Како и што и самиот Борче Георгиевски изјави, Советот на општина Гази Баба, во која што мнозинство има коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, со ребалансот на буџетот обезбеди средства за овој проект, кој е ветен и за кој е отпочната целокупната процедура уште во периодот кога локалната власт ја предводеше ВМРО-ДПМНЕ. Го повикуваме Борче Георгиевски да не ги кочи проектите кои се од интерес на жителите на населените места Стајковци, Црешево, Виниче, Булачани, Раштак и Смилковци. Граѓаните плаќаат даноци и очекуваат проекти во нивен интерес. Бараме неговите партиски и бизнис интереси да ги тргне на страна и без одлагање да започне со изградба на градинката, која досега требаше да биде изградена и во неа да бидат сместени околу 120 дечиња и 20 вработени лица.